утро понеделник. Добро. Како почнавте работа денес? Па е така, како почнавме, почнавме полека, така да дојдат малце ме онади, да ова го покидам тука на свиње, пошто им бевна дошто ка им паѓа вода, у вода лега. Не страда свињите за поплавата? Па за малце ќе не страда. Тоа кочината ми е бутна, ми отнесе водата и така. Кажете ми, дали на секој дош веќе се плашите или не? Па Бога ми, сега вам оттамо, на секој дош се плашим. Е, синок е... Бога ми, синок е кога почна, ја, да ти кажем оттамо, ја се плашам, да тоа едно од поплавата од кучета ми отри позади, собата задња ми се напуни пуна со вода. Кој дел од Црешово најмногу настрада? Најмногу настрада од Црешово дол, према Свиќгунце доле и... И ово доле према Црвеника, шо го викат. Тие два дела настрадаа многу. Ве заборавија или сепак ви доделија помош? Добивте пари? Ми дадава по 500 евра како аванс и тоа. Е, сега дали ќе дадат више нешто помош или нема да дадат, не знае. Ама од тогаш нема никој дојден? Нема никој. Ни да ве праша ни за ајно, ни за лошо? Никој ништо нема дојден од тога. Ни да ме праша дали е како живемо, што да воциме, има ли нешто, нема ли. Од земјоделието ништо што немаме околу бабчите и штета. Ама ја гледам, дојаги ке наму, веќе трактори ги орат ниви. Па ги чистиме што да правиме. Значи, е сам више ќе почне дождови едно друго, мода да се, тоа да се давоти. Тешко ли ви е? Тешко, лесно тоа е. Се живе? Мода да се живе. Немате никаков гнев што, например, и природата ви наштети, и луѓето ве заборавија на оден начин овие... Па и ја мене го, што да правиме, тоа е. Друго време. Ваша вас... сопруга, што седи? Да. Да, ова сопругата моја што седи тука. Болна ми е, осамце е болна. Има стену гзадено после од бубзези и од кажа, сега со изолини е шетен, има многу висок. Не може да оди. Ја носим полекени тамо вамо, пак. Сега помина една ваша соселанка, вика се да кажете. Што треба, што криете, а не се да кажете? А не, нема што да криеме. Зашто да криеме? Е, патот така го насипа, песок така, тампони така, остани така, ќе и си остане више патот. Ако дојде вода, порао друга, ако има некоја поплава, тоа све ќе отнесе порао. А што живеете? Од пензија една имам 11.000 пензија, таа ми е све. 4.000 давам месечно лекови за жената. Со 7.000 кој може да живе со 3.000 лена нека поели. Кој настрада во од семејството? Некој имот, куќа, луѓе? Под семејството, од семејството моја настрада, брат ми настрада и внукот. Што значи тоа? Загина? Загина, да, во поплавата. Дјоте се водата од дома ги зема, од пред куќа и... У Смилковце? Да. Тоа е Црешово, тоа не е Смилковце, не го према Смилковце доле. Ме страда они бајца. Кому сте лути? На државата, на политичарите? А на кому да бидеме лути? На кого да се лутиме? На Господ? На Господ да му се лутиме, ама Господ тоа го дал и тоа ќе... Како он е, иначе ние што, да кога да се витим. А сега па му дало, мавци на политичните се, ја се делно ќе кажам, на тоа што ова за поплавата, овде беше катастрофа. Ама не успеа да се качат догоре. Важно беше да се сликаат до Смилковце. Да, до Смилковце дојде и требаше тука да дојде. Грујевски не дојде, само си заменен и срешао, на тоа што веќе срешао не е поплавено, не е оштетено ништо. Да, делно кажам оно што е, како и да е. Па сега можете ми име на телевизија и ќе одарете тоа, можете ме видат, така ме гледат. Важно, немате страф тоа што го зборите. Од кого да имате страф? Од кому да имам страф? Да. Од кому да имам страф? Зашто да имам страф? Оно ја го кажам, ова е искрено. Он беше Смилковце тамо, поменен Смилковце тамо и не ни застана кај овие двајци да починат и што беа брат ми, внук ми. Бада да застанеше да ги праша тие луѓа, тоа девојче што останало, дали има, му треба нешто помош, не му треба и тоа све. Они не ни застанаа, само ги предужаа со колите и така. Ке биде ли држава? Па ќе видиме.
Од што? Па ќе видиме дали ќе биде или не бева. Овака кој што те дадат, многу тешко. По моја така, селечко мислење. Не е селечко, вие сте се избирач. Епицентрија, дали сте селјак или сте град? Да, јасно е тоа, али јас така мислам. Затоа што нашите политичари, не знам, не знам како да кажам. Секој за своје, за свој џеп се мисли. Ја делам овако, тоа го кажам. Дали селово е поделено по партии, по луѓе, по делби на луѓево, или на едно време сред село се праше муавет за се, со пиво и со, или нема више муавет? Сега веќе тука нема муавет такви. Нема? Неко време имаш и комшти, и в село ти испанеш се праеш муавет со некој, сега, сега све е поделено по партии. Едни за Груев, други за кого? Други за Завев, трети не знам за кога се тамо и, и така е поделено селото. Овек. Може сега? Не си викате некојаш у памета да бе, ова држава зависи од двајца луѓе, од тројца луѓе, они да решаваат се? А што ќе викаме тоа тоа? Што ќе викаме? И да викаме джави не е се. Треше во Скопска Црнагора. Мирно понеделничко утро, после дождлива вечер во Скопје. Многумина од селаните се враќаат на нивите. Црешево и овој район беа во основа двата синонима на тектонските потреси и политички и реални во Македонија за време на летото. Големата поплава и епицентарот на вознемирувачкиот земјотрес сред Скопје. Се разбира луѓето и понатаму живеат со своите маки, со своите филозофии на животот и со она што ние обично го велиме страст кон возобновување на се што може да биде урнато. Добар ден или добро утро за нашите гледачи. Почнува второто полувреме од втората сезона на Топ тема. Следете не и натам. Една година од специјалното јавно обвинителство, Јанева храбро во лов на криминалци или вештерки. Зошто Груевски бега од судските постапки? Дали Заев ќе победи само ако има апсење на најблиските на лидерот на ВМРО од ДПМНЕ? Што ќе се случи доколку Уставниот суд се одважи да решава за уставноста на специјалното обвинителство? Добра вечер. Веќе најавив второ полувреме на втората сезона. Видовте еден тонски запис направен денеска и сутрина. Еден од моите вечерашни соговорници ја преживеа или ја доживеа голготата на Скопската обиколница. Како беше? Интересно. Колку време бевте заглавени? Бевте драматични? 5 часа. 5 часа бевме на обиколницата. И ја видовте смртта или се уплашите? Или не, како што е право, во моментот не бевме толку свесни дека е до толку опасна. Доаѓаше водата, ја гледавме од кола, но ние бевме некои 200 метри од најстрашното, а тоа во тој дел значи многу. И повеќе бев сконцентрирана да не паничат моите две деца во колата, јас не паничав заради нив, но отпосле, кога утре дента разбравме кај сме биле и што ни што сме поминале, тогаш малце повеќе не обзема тој страф. Иначе во моментот бевме доста присебни, но не беше. Сопругот кај беше? Со мене беше, да. Сите бевме. Добро, значи, преживеани право во топ тема, бидејќи станавте традиционален бренд на отворањето на, да, на топ тема. Ви благодарам. Моите вечерашни гости се професори на правните факултети во Скопје, Ненад Маркович, политиколог, и Беса Арифи. Ова беше предходно Сузана Јошевска. Професор Арифи, дали ово е обиди со процесуирање на две обвиненија? Е малку или многу од очекувањето кое и јавноста, па и политичарите го нагрбуваат или го деташираат до специјалната обвинителка? Добро вечер, благодарам на поканата. За околу вашето прашање, дали е малку или многу? Ја не би кажала дека е малку или многу, ја би кажала дека тоа е токму работата која што го врши специјалното јавно обвинителство.
ова тело е воспоставено со одредени цели, со одреден закон и со одредени постапки, така што таа ја врши својата работа. Едноставно тоа не може само да се оценува како малку или многу, туку треба да се види што точно се прави и што точно се нуди како нивна работа и тоа да се анализира правно. А од правен аспект, значи тие први две обвиненија се, мислам, многу јасни за доста јасни дела и со самиот факт што специјалното јавно обвинителство постапило по тоа да оди по скратена постапка, значи дека е прилично сигурна во своите докази и во тоа што го нуди како доказен материјал во врска со овие предмети. Па затоа мислам дека токму тоа треба да се види како понатаму институциите за значи за таквите обвиненија ќе постапуваат и што понатаму ќе биде. Груевски не се појави како сведок во едно друго процесирано дело со Пуч. Сите го протолкуваат тоа како бегање после процесирањето на делата од јавното обвинителство, каде што и он може да биде осомничен. Од друга страна, денеска е ослободен од притвор, иако обвинителството бараше битолскиот градоначалник. Многу ми на тоа го толкуваат како дел од пакетот на обструкции на власта, а клучното ќе биде дилемата што ќе прави Уставниот суд. Да, обструкции дека имаше, тоа е јасно. Значи, ние цела година говоревме за обструкциите кои што и се направени на СИО и тие ќе продолжат. Треба да бидеме реални, треба да очекуваме дека тие допрва дури ќе бидат и по силни, така да кажам, бидејќи сега веќе почнува таа сериозна, како да кажам, сериозна работа или вистинска, мислам, вистинската смисла на обвиненијата кој што допрва ќе биде видено, бидејќи досега зборувавме само за сомнежи, за осомничени лица, а сега веќе поминуваме на друга фаза на постапката каде што имаме веќе обвинителни акти, обвинителен предлог и тоа допрва значи ќе стане уште посериозно. Така што не е реално да се очекува дека таквите обструкции ќе застанат, туку напротив, значи уште поинтензивни ќе станат. Во однос на тоа, мислам, дали тоа може да се сфаќа како обструкција? Да, може да се сфати, бидејќи постојат повеќе начини како може да се одолговлекуваат овие предмети. Тоа ние го видовме, значи, ете, може сведоко да не доаѓа. Сепак треба услови да се формираат за да се држат тие рочишта кои што ќе бидат неопходни, значи според тие обвиненија, така што допрва значи ќе може и такви калкулации да се направат, но сепак правдата ќе стигне, бидејќи еден ден тие луѓе мора да се, мислам, мора да се појават пред законот, мора да се појават пред судот и да го дадат својот исказ. Професор Маркович, кој е политичкиот мизансцен? Дали ова лов на вештерки како ја тоа го наслови во Форшпонот? Или реална правна процедура во која се ситуираат дела за кои се сомничат врвни раководители во државата? Судејќи според снимките кои имавме можност да ги чуеме, јас мислам дека не е лов на вештерки. Таму има сериозни сомнежи за криминал, дури и на некој кој не е правник, како јас му е јасно за тоа. Друга е мислам процедурата на нивното докажување. Дека постојат индиции, постојат. Потоа што ќе се случува на кривичен план, тоа е нешто сосема друго. Дали бидејќи нели допрен глас не е доволно, ви требаат материјални докази, меѓутоа што се однесува до СИО мизансценот е следниот, имате два аспекта. Имате и тие два аспекта се поврзани, го имате кривичниот аспект. А тие се орган на прогон и тие мора да работат, затоа и се формирани. И не мислам дека и покрај евидентните обструкции кои им се случуваат, не мислам дека ќе се откажат. Бидејќи тогаш целта на нивното постоење ќе се самоукине. Од друга страна, во политичката арена, во политичкото поле, сакајки или не сакајки, независно дали ќе тврдите дека тоа е намерно или ненамерно, има еден многу битен PR аспект, специјалното јавно обвинителство. Степенот на нивната активност и на нивниот успех зависи од политичката констелација во државата, не само од правото. Овде не зборам за оној класичен брак меѓу право и политика кој е евидентен. Дали од политичката констелација или ќе влие и на политичката идна констелација? Веројатно е меѓусебна спрега, зависно што ќе се случи после изборите. Тоа секако ќе има, ќе се одрази. И тука оно што претходно го кажав, не се однесува на некаква спрега меѓу СИО и некој политички фактор. Се однесува на политичка спрега меѓу сегашниот судски систем, надворот СИО кој постои, и политичките фактори во последните 25 години, не само во последните 10. И во многу позрели демократии, судството е секогаш зависно од влијанието на политиката. И тоа не е нешто што како варијабла ќе се смени. Знаете, и судиите, и обвинителите калкулираат.
заради тоа што утре поради превземени акции може да бидат политички прогонувани или казнети. Постојат механизми. Знаете, политиката функционира на многу суптилни начини, понекогаш дури на многу несуптилни начини. Така да, во принцип, јас мислам дека оно што ќе се случува после изборите ќе го позиционира и СЕО, а до тогаш СЕО има прилика да направи некаков импакт и во пиар смисла со својата активност. Во прашање, интересна димензија се кири во прашањето дали е многу или малку. Подобро да е малку, а да е добро издржано, во смисла на обвинение, бидејќи првите акции кои СЕО ќе ги превземе, и во пиар смисла ќе детерминираат колку понатаму тие ќе бидат ранливи за напади. И онака се веќе под салва. Причадок дека само што се спомна да оти се работи за сомневање за криминал во кој до 5 години е, народов како да очекува дека утре Груевски треба да биде уапсен и до 15 години да лежи. Не, ничија презумпција на невиност не можете да кршите. Тоа е апсолутно контрапродуктивно во овој момент. Иако ќе повторам, во снимките има работи кои... Добро, знаете што, анекдотално, мислам дека пиар ефектот на снимките се прецени. Анекдотално сите знаевме дека системот функционира така како што слушнавме дека функционира, а меѓутоа имавме дефинитивна потврда. Така да во таа смисла кога веќе нешто ви е фактички потврдено. Ама не знаеме дека и под креветот не слушаат, сега немате да се слагам, се согласувам. Некои димензии не беа непознати и дека постојат толку лични анимозитети дека може да се оди толку далеку. Варијанта тешко дека. Така е. Меѓутоа тоа во политиката не е непознато. Во секој случај од кога излегоа нели снимките, се промени она што се промени е климатот. Знаете, друго е кога имате дефинитивна визуелна конфирмација, бидејќи знаете како велат во народот. Се однесува најчесто на неверството, а може многу лесно да се употреби. Ако да видам, само да не чујам. Добро. Знаете, така ви кажат. Јошевска, мислам дека еднаш праша во студио, дали би сакале да бидете специјална обвинителка? Се секам, нешто ми одговорите не, ама не се секам што друго. Сега од позиција, кога на оден начин и во јавноста продаде дека сте некаков консултант на специјалното јавно обвинителство, како одвнатре или како воопшто ги доживувате, сите овие гласини дека почнува ровска битка и кон Јанева и кон незиниот тим, од типот дека ако Уставен суд донесе одлука за поништување така натаму, дека може да се смени обвинителката, дека се ровари во составот и така натаму. Имате вие такви информации? Да, какви информации да се во доменот на гласини, мене апсолутно не ме интересираат. Јас гледам таму што се работи, гледам како се работи и мислам дека се на добар пат. Единствено што можам и секогаш јавно се трудам да го објаснувам е тоа што впечатокот на граѓаните е оправдан дека постапките одат бавно. Но, од друга страна, кога се работи како што треба, постапките така се одвиваат, односно, така како што сега се случува, така треба да биде. Ова што предходно се надоврзавте дека сите граѓани очекуваат дека Груевски ќе биде во лисици или во притвор и така натаму. Тоа е заради тоа што ние толку долго бевме навикнати на нешто што не е нормално и нешто што не треба да се прави, да сега ние чудно ова нормалното. Но нема ништо чудно и ненормално во досегашната работа, иако за граѓаните впечатокот може да биде, може би не е таков како што тие би го очекувале со брзина и со помпезност и со спектакуларност. Дали, но сакам ова да го кажам. Значи, ние можеме да се занимаваме со детали, со гласини, со тоа дали Груевски дошол на пуч и порутникот, дали се разболел или не, тоа е како кога мегионичарот сака да ви вика овде за овде да ви го прави трикот. Суштината, односно она што најмногу треба да се зборува во јавноста е проблемите, реалните, крупните проблеми со кои што се соочува специјалното јавно обвинителство, а за кои што директно влијаат на нивната работа. Тоа се три. Првата е немање закон за заштита на сведоци, односно измени на закон за заштита на сведоци, кој што е предложен. А од страна на еден пратеник видовме одговор на тој предлог дека Јанева немала надлежност да предлага закони, па Јанева знае дека нема надлежност да предлага закони, но она може да побара, има инициатива кој да покрене доколку навистина незиното барање издржано, а е издржано. Не може да довршува, односно не може да довршува истраги ниту да води истраги без овој закон. Да ние во овој домен имаме мртов човек. Значи Крпач беше дел од еден ваков процес, па поради непостоење на одредби за заштита на сведоци, имавме вакви епизоди како што имавме и никој не зборува гласно за ова, односно и која зборуваат не е доволно гласно. Тоа е првиот проблем. Мора да се истера законот за заштита на сведоци, измените.
Вториот проблем е рокот. Тоа е крупен проблем. Ние можеме да збориме вака постапувало, онака постапувало обвинителството џабе кога тој за една година може да прислуша само 12% од снимките. Сега се поекипирани, разбирам, сега имаат и подобри простори, разбирам, но не може тоа да иде со толкаво темпо за да може да се слушаат сите. Ако не се слушаат сите снимки, тоа значи дека нема да, да ги слушнат сите кривични дела, тоа значи дека ќе поминат луѓе неказнати. И тоа се крупните проблеми. И третиот проблем е уставниот суд што го спомнавте. Запрете тука, да почнеме сега циркуларно со уставниот суд. Прашањето на уставниот суд лебди. Значи, се очекува да се изјасни, иако молчи. Многумина смета дека тоа ќе дојде непосредно пред или по распуштањето на парламентот, како уште еден политички трик во кој не ќе може да се реализира она идеја на четворицата лидери дека ќе се измени законот и тоа што би му дал статус во специјалните јавни обвинети. Какви се за двајцата политички и правните реперкусии од евентуалното донесена одлука екстунк и екстунк на Уставниот суд? Факт е дека значи, постапувањето на Уставниот суд се гледа како дамоклов меч над специјалното јавно обвинителство и како да се калкулира со тоа да се употреби токму во најкритичниот момент. Од правен аспект и да биде тоа пред распуштањето на собранието, не би требало да биде проблем во нормална држава каде законите функционираат нормално. Бидејќи, значи, собранието во постојано заседавање, значи, собранието може да решава и за работи и од како е распуштено. И во однос на тоа, правни проблеми не би имало. Едноставно, само ќе се креира некоја клима така незгодна и со цел да се тоа да биде, значи, кулминација на саботажата спрема специјалното јавно обвинителство. Од друга страна, значи, тоа уште еднаш ќе ни каже колку, значи, со какво судство се соочуваме. Мислам дека сите веќе очекуваат една таква проблематична одлука на Уставниот суд, само што едноставно, ако и тоа се докажува, навистина веќе гледаме за големината на проблемот. Во однос на тоа, значи, околу работата на СИО и во однос на Уставниот суд. Значи, сакам да кажам тоа дека доколку има волја на вистина да се решава целава работа, значи, тогаш нема институциите да се врзат со така, како да кажам, чисто правни, позитивни, значи, интерпретации на законот. Едноставно треба да се види целта на законот за специјално јавно обвинителство, како и зошто тоа е формирано. И тоа е, значи, јасен интересот за сите граѓани и за целата земја, бидејќи треба да се справиме со оваа криза. Сега ова го зборувате, да. Но во едно интервју велите, специјалното јавно обвинителство не е само што не е пред фијаско, нели? Туку покажува видлива спремност, ентузијазам и сериозност за својата работа, имајќи ги предвид условите во кои работеше од самото формирање. Мислите дека ќе преживее обвинителството при една одлука на специјалното јавно обвинителство да поништи одредени битни одредби од законот кои, например, ја доведува прашање и самиот начин изборот на Јанева, што е столп инаку на целата кадровска останува да видиме што ќе се служи, бидејќи навистина најмногу така интересно хипотетички да се зборува. Сепак, како да кажам, значи, останува да се види каде точно ќе биде нападот и што, колку амбициозен ќе биде, мислам, тој предлог за поништување, дали целиот закон ќе биде поништен, дали одредени одредби и така натаму. А јас мислам, аспект, да. Јас мислам само дека може да го преживе. Значи, во однос на тоа како и што точно ќе се нападне, има начини како тоа да се преживе и па дури да биде во полза на СИО. Ма имаат обврска по последниот пржински договор, партиите да така дури е. Да, да направат се донесе, така, се донесе, тоа е дел од пржинскиот договор, пржинот 2. Да се, изјасни, а и дури да се изјасни дека е неуставен, дека ќе преземат со одветни, така да. Општо е напишано. Ајде политичките одветни аспекти. Мислите дека, прво, специјално за Уставниот суд, дека ќе се одважи, например, да издржи на притисокот на власта и да донесе одлука како што е правовалидна. И второ, дали мислите дека ако донесе поништувачка одлука или некаква укинувачка одлука на одредени разликата е многу важна, да. Да. Дека
ќе има мок надвор од распуштањето на парламентот некој да го свика парламентот и да се реализира ова овој потпис на четворицата лидери. Кредитот е потрошен. Чиј? СЕО мора да работи на домашните политички актери, посебно владените. Посебно оние кои се на власт. Нема да ви прости меѓународната заедница ако се играат играчки со СЕО вторпат. Независно дали СЕО и како ќе работи. Знаете, ако полициите служат да се дифузира еден одреден политички момент, мене ми беше јасно дека ќе бидат повлечени многу јасно, имаше цела една друга приказна за да полициите, тогаш ваквата одлука на Уставниот суд нема да се гледа благонаклоно од меѓународната заедница. Мислам дека кредитот е потрошен и дека во овој момент таква одлука посебно пред избори да се надоврзам дека има обврска или да се направи притисок да се изјасни Уставниот суд и така натаму ќе биде апсолутно казнета. Така да не можеме да избегнеме димензијата на заштита на специјално јавно обвинителство од меѓународниот фактор, која е повеќе од јасна и повеќе од резонска во овој случај, бидејќи во вака поставени политички констелации меѓу судството, екзекутивата, легислативата и така натаму, центри на мок надвор од политиката во на неформална политичка сфера, јасно е дека на СЕО му се случува тоа што му се случува. Не може ништо друго да му се случува освен обструкции. Ако нешто слушнавме од снимките, тоа е начинот на кој се регрутираат суди, поставуваат суди, како напредуваат и колку е тој систем длабоко, фундаментално корумпиран, колку е комплетно вонинституционален во одредени аспекти и колку е дисфункционален и зависи од личното влијание на овој или на оној. И кога еднаш ќе го чуете, знаете, кога еднаш ќе чуете такви работи, веќе цинизам е да зборите вие за легитимитет на судскиот систем во Република Македонија. Цинизам е повеќе или помалку за легитимитетот на било која институција да зборувате после тоа, но посебно за судскиот систем. Би значило дека од важноста на Јанева да излезе на соочување на Мегдан пред партениците и пред Советот на јавни обвинители, зборува за низината мок, дека веќе не ги игнорира и дека е сигурна во аргументацијата на нивните, на низините обвиненија. Предпоставувам, тоа е веројатно прашање кое самата таа го знае, но предпоставувам дека ако истапува похрабро, веројатно има цврста подлога на која гази. Предпоставувам дека тој тим нешто работи. Да. Значи, ќе се надоврзам на ова претходно јас што го кажав. Уставниот суд можеби ќе има механизми да се репарира негативна одлука, да ја наречам негативна од Уставниот суд, но тоа оди кон трошење на време. Вие велите меѓународната заедница нема тоа да го дозволи, но еднаш кога донесената одлука можеби ќе се прават притисоци за да тоа се репарира на некаков начин, дали институционално преку парламентот или некој друг начин како вели колешка да биса ќе се изнајде начин. Но тоа троши време, ние само со аболицијата 2 месеци потрошивме и тоа пред лето. Ние имавме трошење во време, се ние кажувам, специјалното јавно обвинителство не можеше да се екипира во простори, летно време на 40 степени работеа под една клима во една просторија. Значи, на секаков начин се оди да се истроши времето. Затоа е клучно да се разговара на тоа дека овие 18 месеци се прекратки. Зато, поврзани се работите, сакам да кажам. Уставниот суд, и да донес, ако ја донесе оваа одлука, повторно ќе се трошат драготни, зашто нема да се знае што да се прави. Можеме да работиме, не можеме да работиме. Дали ќе биде одлуката поништувачка, дали ќе биде укинувачка. И не е убаво да се работи ни по тој притисок. Таму имате две фундаментални тактики тука околу обвиненијата. Знаете, СЕО сепак само ги иницира постапката. Таа оди ни судовите. И се знаете, можете вие да реагирате преку Уставниот суд да повлечете таа рачка во случај кога ќе видите дека судовите се одважуваат да ги процесуираат адекватно. Што не сум сигурен дека ќе се случи. Знаете, не сум сигурен дека како судскиот систем ќе реагира на обвиненијата на СЕО. Тука ќе има доста притисоци, субјективитети, лични релации, веројатно политички притисоци и така натаму. А посебно после изборите, во зависност од тоа каква констелација на сили ќе има, тоа ќе биде, нели, различно ќе реагира судскиот систем, он се адаптира на политичкиот контекст. Во вакви општества, посебно вакви така наречени партикуларистички општества како Македонија, тој секогаш се адаптира. Знаете, тој не е еден од најголемите митови во демократијата, е митот за независното судство. Знаете, мислам, тоа е еден од најдисфункционалните демократски митови кои постојат во било која држава и во зрелите демократија, не пак во едно транзициско општество. Така да во принцип таа рачка се повлекува во овој момент кога не сте сигурни дека судовите ќе донесат одлука или ќе работат во правец кој ви е посакуван. Добро, поштувани гледачи, следите топ тема, бидете со нас. Прашањето на заштитни сведоци, дали е возможно Груевски пред изборите да заврши со обвинителен акт и прво со слушување, дали има храброст во судството да ги насрочува предметите
по забрзана постапка, скратена постапка, како што тоа сега се бара од Јанева и од новите решенија, ЕПП и се враќаме назад со Марковиќ, Арифи и Јошевска. Ако работи по закон, по пропис, ако ги почитува законите и работи со етичките и морални принципи што преовладуваат, нели, што се во секоја држава, тогаш нема, нели, ние ќе му овозможиме. Па не се појавува структура на бизнисмени со еден куп црни пари, кои што се и капитали за корупција и за многу лоши работи во нашата држава. Се надевам дека демократскиот капацитет на Македонија конечно ќе види едно телевизиско соочување на Груевски и Заев, како по примерот на Хрватска, да не зборувам за Вашингтон, иако ова е пред 10 години снимено, ќе го видите при крајот на емисијата, кога демократот во раната фаза Груевски прифакеше соочување, а имаше и одважни бизнесмени кои сакаа и експерти кои сакаа да бидат критички настроени кон власт. Се враќаме назад на темата обвинителство. Можно ли е процесуирање и ефектуирање на обвинителствата без заштитни сведоци и без заштитен сведок, особено во овие деликатни дела и во случај како што беше сомнителното самоубиство на Крпач? Так. Значи, многу е важен тој закон, како што и тоа го посочи и самата специјална јавна обвинителка, значи од клучно значење, бидејќи се работи за сомничења за тежок криминал, за особено значи во тешки кривични дела каде што има и организиран криминал, но и други дела, значи многу е важна соработката со сведоци и со соработници на правдата. Затоа е значи исклучително важно тој закон да се измени и исто така значи тоа да се направи брзо. Во овој однос сакам да кажам и да се надоврзам и соработата на парламентот, нели, за пратеникот што го спомнавте, и соработата на Уставниот суд и соработата на другите суди и така натаму. Значи, јасно се гледа дека сите институции работат само на една точка, а тоа е да трошат време од СИО. Јас мислам дека добро е сите институции да се научат дека СИО is here to stay, како вика. Значи, овде е за да биде дел од институциите. И да се надоврзам и на тоа што вие го кажавте во врска со тоа што Јанева рече дека ќе го презентира својот извештај пред пратениците на собранието. Тоа е нешто нормално и така треба да се направи, бидејќи тие се институција, значи институционално ќе се решаваат овие работи, таков е ставот и на меѓународните представници, и на Пржинскиот договор, значи јасно е работата дека институционално решение мора да биде тука. Ќе биде интересно каков ќе биде ставот на Зврлевски на истата отчетна седница наспроти извештајот на специјалното јавно обвинителство. Така, интересно ќе го видиме и тоа. Како и да е, мене ми е важно да кажам дека треба да се цени таа значи подготвеност на СИО да покаже дека е дел од системот, дека ете дава извештај пред собранието, дека ги почитува другите, мислам другите институции, установи, дека е дел од установите. И мислам дека не е само нивна работа тоа да го прават, туку работа и на другите институции да се учат на постоењето на СИО, да се учат дека тие се тука за долго време и дека нема да поминат тие месеци и нив ќе ги снема. Исто така тоа е важно и во однос на кои дела се, и мислам, на кои дела се постапува. Јасно е тоа што го кажавте дека ете граѓаните очекуваа нешто помпезно, некоја долга казна, некоја од најтешките работи да биде видливо уште во првото обвинение. Не, работата е да се работи реално. Според реалните очекувања, според реалните докази, тие јасно покажува дека работат според доказите што ги имат. Во однос на ова, би сака да се надоврзам со едно многу познато кажување на Чезаре Бекарија, еден голем филозоф што го цитирам често во моите пишувања, а тоа е дека не е многу важно казните да бидат многу строги. Туку е важно системот да биде ефикасен, системот на спроведување на казните да биде ефикасен, системот на спроведување на кривичната правда да биде ефикасен. Значи, мислам дека СИО е концентрирано на токму на таа ефикасност и да го пробие тој мит дека правото тука не функционира. Маркович, да. Едноставно да продолжи со својата работа и правдата барем во некои многу мали чекори да биде воспоставено и да се види дека може и вака.
нели? А сепак тие не се многу мали чекори, туку многу... Дали и општата јавност у Македонија? Добро. Има перцепција дека специјалното јавно обвинителство е институт, институција сама по себе, и дека таа ќе биде на одреден начин долго присутна со оглед на обемот на материјалите, на можноста од процесуирање, без оглед на обструкциите. Значи, дали и политичката и домашната јавност сметаат на постојањето на специјалното јавно обвинителство на долги стаси? Меѓународната јавност повеќе од домашната, мене ми се чини. Поради тоа што домашната јавност, јас одбивам да ја гледам како една генеричка категорија. Веројатно многу значи од која страна на политичката поделба стоите. Знаете, ако сте од едната страна на политичката поделба, тогаш она што го рековте веројатно е точно. Онда ви очекувате да политичката одмазда од Конгруевски се преле преку правните средства на СЈ, што не смее да се случи. Тоа ќе ја делегитимира работата на СЈ и комплетно ќе ја промаши поентата на функционален институционален систем и практично поентата заради која е формирана. Ако сте веројатно од другата страна на политичката поделба, ако веќе зборуваме за некаков генерички поим на јавност која е поделена како никогаш до сега, тогаш веројатно очекувате нели се што побрзо да му се одземе времето, што побрзо да испари платеници и така натаму, сите оние инфантилни теории на заговор кои константно се форсираат, на кои за жал нашата дел од нашата јавност е прилично склона да верува поради пополнување на дупки во рационалното знаење. Да не е така, да... амплитуда, што е вашиот став во однос на заштитните сведоци како елементи на сериозна битка од времето на американската мафија во однос на битка со сериозен криминал? Знаете што? Несумнено, тоа е не само правно, тоа е политичко прашање. Ако најдеме уште некој Коста Крпач по улиците, во некој стан или во некој контейнер, тогаш, не дај Боже, далеко од тоа дека заговарам такво сценарио, тогаш веќе полека од дисфункционална правна држава ќе се претвориме во картелите во Меделин, кај што не знаеме што треба точно да ни се случи следно. Така да Коста Крпач, јас не инсинуирам дека некој го убил Коста Крпач, далеко од тоа, ниту можам да знам. Меѓутоа, ако не дај Боже се повтори такво едно сценарио, веќе се и по инерција на нештата, луѓето ќе почнат да разбираат дека веќе е влезено во физичка, во фаза на физичко ликвидирање на сведоци. Пред воопшто да дојдеме до таква дискусија, подобро да реагираме правно, за да оневозможиме да доаѓа до такви последици, условно кажа, или можноста да некој воопшто размислува за такво нешто. Мене не ми е странно, искрено да ви кажам, да некој помисли на такво нешто. Ја мислам дека смртта на Коста Крпач веројатно нема никош да се разјасни до крај. Не сум склон да обвинувам некого без никакви докази, меѓутоа велам, ако такво нешто има, ако повторно се случи такво нешто, веќе, знаете, одново рак шалу. Можно ли е процесирање без заштита, без сериозен закон за заштита на сведоците? Ние имаме сериозен закон за заштита на сведоци, единствено што треба да се направи е измена за да може специјалното јавно обвинителство да го ползува. Тоа е што треба да се направи. Тоа значи по одлука на специјалното јавно обвинителство се дае статус на одредена лице на заштитен сведок. Сега за сега и тоа значи државата да гарантира промена на идентитет, зачување на нивниот. Значи да може специјалното јавно обвинителство сите одредби од законот да ги ползува, односно да ги штити сведоците или да соработниците на правдата на начин на кој што тоа е и до сега правено. А зошто мислите дека се обструкциите? Како? Зошто се обструкциите за измене на законот? Вие гледате сега, обвинителството го ја решава смртта на Коста Крпач, ние уште не ни е јасно дали има вештачењето го прогласија за самоубиство, но уште виси како магла, како лебди меѓу народот што всушност се случи таму и мислам дека нив тоа им одговара, бидејќи тоа ги плаши граѓаните. И уште ако знаете дека ако се охрабрите и дојдете кај било кој обвинител во СЈ и речете јас сакам за ова и ова да дадам, ама како ќе ме штити, што ќе им кажат од таму? Кога немаат постоечки закон, тоа е закон кој што треба да ги охрабри граѓаните и треба да се донесе и да се јавно презентира за да граѓаните знаат дека сега има инструменти и може да бидат охрабрени. Дали е тоа порака и показ за следните што би можеле да бидат заштитени сведоци? Да. И второ, дали е возможно специјалното јавно обвинителство да биде ставено во клинч, во која, например, му одбиваат соработка органите на вештачење и државните и овие приватни, се под пресија на одреден начин на номенклатурата на власт. Па и до сега беше тоа така. Да? Тешко можевте да најдете агенција или завод или како да речеме за вештачење, која што ќе се окрабри да направи вештачење како што треба. Ги враќа вештачењата со смешни некои мислења и така натаму. Имате несоработка со финансовата полиција, имате несоработка со еден куп институции, кои, да, постепено
мораат да дадат одговори, но се користат крајните рокови за да може се тоа и тоа секогаш тоа да се провлекува. Но заштитата на сведоците не иде во сите предмети, значи во некои предмети е потребна, во некои предмети ќе се јави како клучна, односно дека не можете, ако вие ги имате снимките единствено како индиција, не како докази во постапката, а тоа е више апсолвирано прашање кај нас, дека е така, иако не би требало, но имаме одлуки од суд, и сега кога не можете вие на никаков поинаков начин да докажете освен со сведок, тие дела ќе останат така. Затоа е многу важно да се донесе овој закон за да може да се. А како рече специјалната јавна значи обвинителка на пресот, рече наведе три предмети: Монструм, Сопот и Шпион, мислам дека не беше. Не, ова значи Мартин Нешковски. И Мартин Нешковски. Тие три ги наведе како веќе постоечки кои и се за кои што и се потребни заштитни сведоци за да може да навлезе во сршта. Значи има реални веќе проблеми по три крупни предмети. А да не збориме за потенцијални, зошто пак ја напоменам 12%. Зошто ми, баш ми индикативно, морам да ме прашам, зошто Дуи, например, се противи на закон за заштитни сведоци, или како што вели Џафери, за Јанева ќе ни предлага тоа. Иако, например, прашањето на Монструм во многу зависи и од оваа позиција на заштитни сведоци. А зошто тоа мене ме прашувате? Имате право, апсолутно грешка права. Нема проблем, можам да зборувам за, мислам, за тоа. Навистина е многу клучно, најпрвин одлуката што СИО одлучи да зборува јавно за Монструм. Тоа е многу важен, значи, случај за, значи, за албанците во Македонија и е меѓу тие случаи кој што лебди. Значи, тој случај е решен, но никој не верува во тоа што судот го кажа, па дури ни тие кои што беа жртви, ни семејствата на жртвите, и тоа остана, видете, не смеете во едно мултиетничко општество да оставате да висат такви случаи толку проблематични. Особено кога истиот случај беше прикажан како значи убиство направено од верски побуди. Знаете, тоа е навистина мора јасно и многу непристрасно да се докаже. И не е случајно таа значи инсистирање на албанците да се води таков предмет пред СИО, и многу е охрабрувачки чинот што Јанева токму одлучи да зборува за тој случај така и да каже дека му е потребен законот за заштитени сведоци. Основно се добро, имате во правото една. А од политичкиот аспект, значи да. Тоа ќе ги прашате надлежните. Да. Имате во правото, знаете едно правило, не сум правник, но е општо познато. Подобро велат да не осудите пет криви, него да осудите еден невин. Така велат. И повлечете сега тука паралела и со процесите кои ги води СИО. По мене, на пример, доколку се докаже дека луѓето од Монструм се невини, што веројатно ќе биде многу тешко и многу мачно, тоа апсолутно ќе изиритира таа меѓуетничка стабилност. Знаете, политичката консеквенца ќе биде таа. И токму затоа не сум присталица, оно што претходно го кажав, да омразата кон Груевски ВМРО ДПМН или кон определена политичка структура, претежно провладина, да се прелее во правен процес кој не би имал основа, знаете. И тука луѓето ги подигнуваат очекувањата, затоа што во некој случај мора да бидат луѓето спремни дека снимките можеби нема да произведат кривично дело. Знаете, нема да они може да индицираат, ама можеби не е направено. Иако во некој случај и обидот се квалификува еднакво како извршувањето, така. Можеби се некаде, знаете, чаршиски, кафански муабети на луѓе кои можеби во моментот имале некаков емотивен испад. И затоа тоа треба строго да го разликувате од оно што де факто за кое би постоело докази, во кој овој корпус на заштитени сведоци е многу важен, за да можете воопшто нешто да направите. Јошевска, дали постојувањето на специјалното обвинителство во однос на одлуката на Шпион беше тактички правено, тактички или правно осмислен потез, нели? Во кој многумина мислеа дека треба да падне пресудата, наспроти тоа ублажување на казна. Или втората димензија дека се работи за Стефанова која го водеше таму па помина во специјалното јавно, го водеше како обвинителка па се помина во специјалното јавно обвинителство. Не, многумина мислеа дека со самото преземање на Шпион од страна на СИО е завршена работата. Аха. И тука клизна. СИО го презема, СИО го чита, го елаборира, го дискутира, го процесуира и на крај заклучува дека таму треба да бара само намалување на казните. И тоа е доказ дека работи единствено по словото на законот. Шпион е доказ кој треба да им влее верба и на најневерните. Ако сакаат така да го гледат.
Ако сакаме да гледаме на се со политичка нота и на се со игра и на се со задкулисни игри, тогаш и на тоа и на тој предмет можеме да му ставиме такви етикети, но јас не гледам дали била Лиле Стефанова или бил кој бил адвокат, па сега какви имало не знам конфликтни интереси, тоа ништо нема врска. Има врска дали во доказите постојат, дали постојат докази кои што кажуваат дека тие обвинети таму го сториле кривично дело. Јас лично не знам, но што го проценило тоа така, само од се што го проценило така, само кажува дека тие единствено се заинтересирани да работат по словото на законот, а не популистички, не да задоволат некого, не затоа што граѓаните тоа од нив го бараат, бидејќи јасно беше што беше барањето таму. Тоа ќе да речеме да го преземеше на поинаков начин и да калкулираше, можеби ќе имаше друг ефект. Ама вака, сите се зачудени и тоа чудење треба да се гледа единствено позитивно на работата на СЕО. Така СЕО ќе влезе во замката во која постојното судство се наоѓа. Да, да. Да биде толку предвидливо и да биде толку, да можете три чекори однапред да предвидите кој суд како ќе изреагира, кој обвинител чие. Да, знаете, до толку се работите вулгарни. Да, ќе имате овие се нивни, овие се наши да, и сега тоа независно тоа каде е предметот, така ќе се одлучува и све е предвидливо однапред што ќе се случи. Еве гледате дека не е баш така. И заради тоа треба да ги охрабри тие кои што уште имаат двоумици околу тоа, дали се постапува политички или не. Ќе го преземе ли Божиновски? Ќе успели да го преземе Божиновски? Не знам, тоа нивке треба да ги прасата. Со оглед на фактот дека тоа е сериозно атаки врз новинарството, а и од друга страна е сериозно стравување што све Божиновски знае и не знае за номенклатурите на власта. Значи, ова ме упатува на прашањето за надлежноста на СЕО. Многу ми се интересни изјавите дека СЕО ги гонела само функционерите на ВМРО-ДПМНЕ или на власта. А СЕО е формирано за да види дали има криминал во бомбите, кои што се дадени од опозицијата. Ја не знам што народот очекува. Кого да гони, кој што има во тие бомби. А таму каде што треба да покаже непристрасно, покажува како што е Пуч, како што се е во овие дела. Околу Зоран Божиновски не знам. Ако има во бомбите нешто во врска со тоа, ти имаат надлежност да постапуваат. Ако нема, немаат надлежност. Има едно прашање што е многу деликатно, е врзано со заштитен сведок, со странски агенции кои треба да дадат ревизорски извештај, финански извештај. Например, кој би можел да даде гаранција или да биде сведок во однос на сделката телефонска што ја слушаме, во која Груевски и Јанакиевски договараат провизија од 20, 18, 20, 25 милиона евра за кинеските кредити? Што ќе се случи ако се појави, например, Кинес? И па, зашто што ќе се случи? Тоа би бил сведок? Да. Па зашто да не? Може, јас ми остави впечаток, ми се чини едно интервју на бившиот обвинител Павлевски, пред да се назначи специјалната јавна обвинителка, кога уште ги градевме очекувањата за тоа како треба да изгледа специјалниот јавен обвинител, тој рече, јас очекувам од специјалниот јавен обвинител да иде и до Белиза, ако треба, и до Кина. Што треба да се направи? Тоа се прави со меѓународна правна помош, ова сликовито го објаснуваме. Но, зошто да не? Ако не може да се докаже во никаков друг материјален доказ, може има и други сведоци, сигурно. Дали странските фактори, банки, финански институции, консултантски, може да бидат на располагање и Јанева може да ги користи во откривањето на деликатните финански трансакции кои се баснословнија и легални? Апсолутно, се може да користи Јанева и меѓународни, значи секакви институции, по користики алатката за меѓународна правна помош. Да. И да се надоврзам. Овие детективи и експерти кои ги има околу себе, истражители, може да патуваат надвор и да ги пребуваат? Зошто да не? Зошто да не? Зошто да не? Се што треба. Тука ќе се надоврзам и на улогата на дворешните соработници. Не може Јанева се да знае. Зошто на луѓето им е чудно што имало на дворешни соработници и пазата? Чудно име е на... Тука се правдате малцот и ти не сте обвинител, а сте соработник. Не, ама има соработници од различни бранши, да речам. Пазите, се чудат истите тие кои што знаат каков буџет пројде минатата година за специјалното јавно обвинителство или ние имаме претензици кои не читаат гласа. Во буџетот беше напишана јасно и гласно ставка за надворешни соработници. Ке прашам нешто за надворешни соработници. Имате некој бизнесмен кој ги знае сите ове легално и легални трансакции како се изведуваат со трансфери преку Белизе, од Белизе? А мислите за да го користиме како надворешен? Не. Уште за вас двајцата, па малку пауза. Очекувате ли
реални ефекти од процесурањето на делата и процесурање во судска постапка. Да, значи тоа се очекува од јавно обвинителство кое што подигнува обвиненија, нели тие обвиненија? Не, де факто, за не де јуре. Да, да, така. Сепак, значи, очекувам да има, како што сум рекла и понекога, значи, очекувам да се појават херои во судството, навистина. И не сум сигурна дали треба да одиме со целосно нов суд, специјален суд и така натаму. Јас мислам, ипак ќе се надоврзам со тоа што треба да се научиме на СИО и начинот на учење со таквата институција е прифаќање на истото и да се најдат луѓе кои што ќе ги процесуираат тие обвиненија. Едноставно тој страф мора да пукне негде и да се види дека ќе дојде денот кога СИО ќе биде дел од системот и дека тоа ќе биде вистинското СИО, а не само некоја ад-хок сегашна институција која што ете направи некои драматични потези и после тоа го снема. Бидејќи тоа е нешто што ни треба за подолго време во нашето. Професор Рефја, професор Маркович, што мисли? Професор Маркович вика дека песимист, заради тоа што вика дека песимистите се оптимисти со искуство. Така вика. А знаете што мислам јас? Јас мислам дека сеоќе се сработи работата. Јас немам сомнежи дека они ќе подигнат обвиненија кои ќе бидат издржани. Не мислам дека се во опозиција да подигнат обвиненија кои ќе бидат нефундирани. Нормално се согласувам дека можеби нема да ги исполнат очекувањата на јавноста, повторно заради превисоките очекувања да нешто се случи брзо, ефикасно, одма и така натаму. Меѓутоа мене ми е страф што ќе се случи во вториот дел на процедурата, тоа се судовите. Тука веќе мојата верба прилично се намалува. Мислам дека постат механизми преку кои можете ефикасно тоа, ефективно да го разводните, прилично, со обструкции кои до сега се покажуваат толку се евидентни, што воопшто не ви треба некоја правна експертиза да видите што се случува, така да во однос на обвиненијата кои ги подигне СЈО сум оптимист и позитивен, во однос на процедурата од тука натаму сум апсолутно песимистичен. Во однос на пиар ефектот на целата работа се виде колку тоа може да има во политичкиот домен обсег, се виде дека преференциите на гласачите зависат од нешто сосема друго. Јас ќе скушам став. Сакав само да кажам по однос на тоа зошто сега се покренати скратени постапки, тие не се забрзани постапки, туку се скратени постапки. Скратена постапка е дел од Законот за кривична постапка и тоа е секогаш за дела за кои што е предвидена казна затвор до 5 години и тоа не е диспозиција на СЈО. Значи, не одлучува СЈО дали ќе иде забрзано или незабрзано, како што некои многу мислат, него тоа е едноставно така, кога се работи за дела за кои што е предвидена казна затвор до 5 години, иде во скратена постапка. А скратената постапка ги има истите правила од вообичаената постапка, освен што предистражната и истражната се претопуваат во едно и се иде директно со обвинение, и има некои инструменти за малку да ја направат побрза. Добро. Поштува гречи уште ЕПП и се враќаме со тоа што го најавиха. Очекувањата во конечната политичка битка и пресметка меѓу Груевски и Заев да се врати демократскиот дух на соочување. Моите вечерашни гости беа професорите Арифи Маркович и адвокатот Јошевска. Ви благодарам вам, ве ослободувам да речем за да видиме ЕПП и да го видиме инсертот од дебатата меѓу Груевски и Заев пред 10 години. Дали конечно можете да се ослободите, да создадете реални услови за либерална економија и натпревар на врзостова на конкуренција? Да, тоа е. Или натаму ќе бидете заложник? Тоа е она на, нема заложник. Тоа е она на што работиме ние. Не ослободени. Значи ние прво немаме таква заложба. Немаме обврска како никој. Значи такви обврски нема. Може другата структура се да само имаш обврски, тоа го правеш. И тоа ние немаме такви обврски како никого и ги водиме процесите никому да не наштетиме, но никој да не добие специјална привилегија за тоа што е близок до некого, мокен, финансиски или, не знам, припаѓа во некој лоби, вакво или онакво, така што не тргнуваме со теза дека некој треба да се уништи, се разбира, ако работи незаконски, ќе си има постапки за тоа и никој нема да биде поштеден, но ако работи по закон, по пропис, ако ги почитува законите и работи со етичките и морални принципи што преобладуваат, нели, што се во секоја држава, тогаш нема, нели, ние ќе му овозможиме како влада, нема да правиме никакви проблеми. Дилема дали кавгата да е направена на почетот или на крај, ја направив.
Погледнете, нема кафе. Јас генерално прво за олигархија не постои само во тие што го викат по некои кругови масонска ложа, кој што влијае врз сите политички партии. Ние создаваме секој ден преку даночната евазија која што постои во државата. Секој ден на секое ниво во државата. Па ни се појавува структура на бизнисмени со еден куп црни пари, кои што се и капитали за корупција, и за многу лоши работи во нашата држава. Структура која што во овие моменти нема идеја и како да ги легализира тие пари. И најчесто стојат перници, во банки, во сефови, нито вртат во стопанството, нито возможуваат. Зато огромен се оваат фикомци? Огромен проблем од такви пари, кои што пред се државата мора и Министерство за финансии и инспекторатите да воведат добри норми на подигнување на нивото на контрола на вкупните приливи во апаратот економски. Ете, почитувани гледачи, нека биде и мал его трип. Ситуација луксус да ви соопштам дека ова беше првото и последно соочување меѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ. Во времето на демократскиот порив на Груевски и на политичкиот налет на тогашниот подпредседател Зоран Заев. Дали улогите се променети? Да. Дали можеме да очекуваме ваков демократски изблик непосредно пред изборите и особено по нив, заради враќање на довербата на соочување на фактите во вакви панел дебати, во време, например, кога 2006 година се одважува универзитетски професори, бизнисмени да се соочат со власта, а и владата имаше некаква храброст да излезе во јавноста. Од тогаш наму ниту Груевски е ист, ниту пак имаме сознание дека нешто може би во пиар агендата би можело да се промени. Јас лично очекувам дека на следните или пред последните избори би можело да дојде до ТВ дуел, како што тоа минимум го направија, например, хрватите. Пријатна вечер, утре сте со Боби Христов.